има некој во офтонот. Ајде да видиме кој е. Здраво, девојки, како сте? Што правите? Еве си чисткаме. Една година од Телевизија Нова, прославуваме роден ден оваа година. Зошто ви беше вам предизвик, еве, да бидете дел од овој тим? Ајде, Јована. Па јас овде за прв пат влегов во новинарските води, самиот мој почеток ми претставуваше предизвик. Прво работно искуство со медиум, пред се новинарството во глобала е прво искуство за мене, ново пред се. Јас сум дипломиран економист и самото тоа што е ново претставува ексклузивен пред се, кажи го, предизвик. Професионалниот тим со кој што се соочував секојдневно, односно со кој соработував, ми помогна да влезам и да успеам во работата што ја сакам. Многу е добро да имаш пример пред себе по кој можеш да се водиш. Моето утро во ТВ Нова започнува со кафе и во текот на денот си пијам некаде од три до четири кафиња. Така да, на кафе сум. Па, концентрацијата е на прво ниво, значи потребно и покрај тоа што трчаме цело време наваму натаму, значи или идеме на линкови, постојано на секој час имаме некој линк, нели, сепак сме утринска. Линковските вклучувања укажуваат на тоа дека нашиот тим во секој момент е спремен прецизно и точно да ја соопшти веста на гледачите. Па, има многу гафови. Најчесто, кога е во студио Иван, Јована, Бојана, значи со имињата имам највеќе, имам некои испуштања, така да на Јована знам дека еднаш почнав да ја викам Ивана или наместо Иван, Јована, така ги бунам во тој дел. Гафови има навистина многу, само што не би можела да издвојам, не знам, не можам ми текне сега во моментов на кој стварно ми е голем гаф. Меѓутоа ми се испуштило, стално ми се испуштува некоја реченица или збор што не треба реално да биде така, поготово име, презиме, најчесто бунам кај бројки. Значи бројките ми се околу повеќе, меѓутоа бројките ми се секогаш утнати. Некогаш се случува и да делиме иста камера, значи во тој случај една по друга да бидеме, па тогаш да има збрка, меѓутоа сепак ја средуваме таа ситуација. Јована од студио, значи Јована Костадиновска, вели: „Добро утро, драги гледачи, времето во Македонија така, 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 така.“ А, нели, на телевизија доле оди водител Јована Костадиновска и сега во моментот вели: „А сега првото добро утро ќе го добиеме од нашата колешка Јована Николова, Јована повели.“ Така е, Јована, времето во Македонија и овде ја знаеш, ти доаѓа да се насмееш, али сепак мора да бидеш сконцентриран и да ја пренесеш веста на гледачите. Еве, Јана ми е најтемпераментна личност, бучна е, подинамична. Од организаторите Графче, тој е најзабавниот лик реално во телевизија и кога си најнервозен може одма да те расположи. Снимателите сите ми се подеднакво драги, навистина голема благодарност нив, зашто не би изгледале така додека не би биле они. Денеска имав опасен гаф, ги споив имињата на двајца наши колеги и искоментирав наместо Александар Видиновски, Александар Видимлински. Мон? Кој Александар Михајло? Ајде, Михајло. Најавував некое случување, тоест со фрлање на сол во врска со снегот и знам имаше, зборувам јас, значи во етер сум си и наместо надлежните фрлија 100, тоест 50 милиони тони, тоест 50 тони снег, тој ете го пак иксот. Идеме 50 тони сол и јас на линк директно 50 тони снег. И тоа беше. Добро, се поправив, одма ми текна, ама има киксови, има гафови. Ќе ве оставиме да читате Офтон. Чао.